почитувани. Градежната офанзива продолжува и во новата нормала. Капиталните градби продолжуваат и во вонредните услови во кои живееме. Се гради ни целата држава, ни сите региони. Капиталните проекти продолжуваат со забрзана динамика, посветено ја градиме нашата земја по европски пример. Градиме инфраструктура за сите, во вонредни околности, почитувајќи ги мерките за заштита. На овој начин и помагаме на економијата во многу важен период. Наследивме хаос во неплански и недомаќински проекти за патишта, трошоци за санирање на штетите, промашени траси, некомплетни проекти. Но го поправиме тоа и не запираме, додека не изградиме современа држава. Се градат автопати, експресни и локални патишта. Рехабилитираме повеќе од 1500 километри постоечки патни правци. Ги поврзуваме селата со градовите со патишта. Се поврзуваме со соседите преку автопатите и отворањето на граничните премини. Ги прошируваме капацитетите на меѓународните коридори за да ја подобриме економијата. Се проширува патната и граничната инфраструктура на клучните премини Чафасан и Девебаир. Тоа е современа инфраструктура за современа економија. Градиме за да ни се развиваат селата подеднакво како и градовите. Градиме за секое населено место да е подобро поврзано со останатите. Градиме за да обезбедиме силен локален економски развој. 11 години ВМРО ДПМН ја кочеше гасификацијата. Сега влегуваме во завршницата на реализацијата на гасоводните магистрали и продолжуваме додека не донесеме газ по секое семејство. Пониски сметки, а почист воздух. Гледката на фотоволтаичните централи е секојдневна за секој граѓанин. Го менуваме начинот на грејење, фасадите, изолациите на зградите на јавните институции. Поставуваме пример за енергетска ефикасност. Инвестираме во колекторскиот систем во Охрид, за да си го зачуваме драгоценото Охридско езеро, кое ВМРО ДПМН го доведе до работ на загрозено подрачје. Ова е сериозен, чесен и одговорен пристап. Градиме домаќински за сегашните и идните генерации. Покажавме дека можеме и умееме. На 15 јули ќе покажеме дека можеме уште повеќе и уште подобро.